Согледувајќи ги недостатоците на своите потенцијали за поголемо присуство на американскиот пазар, Volkswagen ги представи првите модели од реактивираната марка Scout, наречени Terra и Traveler. Пикапот и кросоверот со својот благ ретро изглед се навраќаат на моделите кои како претходници на кросовер возилата некогаш беа популарни. Во своето модерно издание тие ќе бидат опремени со електрична погонска група за која многу малку се знае. Објавено е дека ќе има автономија од 560 километри, поддржана моќност на полнење до 350 киловати, вртежен момент од дури 1350 њутон метри и забрзување до 96 километри на час за 3,5 секунди. Најавена е и верзија со мотор со внатрешно согорување, кој ќе ги полни батериите без да го движи возилото, со кој автономијата ќе порасне на 800 километри. Од другото што се знае е дека погонот на сите тркала ќе биде стандарден и дека цената ќе стартува од околу 60.000 долари. Почетокот на производството се очекува во 2027 година.